Токму во неделата на НАТО ни дојдоа и политичките и економските потврди колку членството во НАТО е важно за нашата држава не само на безбедносен план, туку и на економски план. Неодамна беше потврдено дека после долги години понизок кредитен рејтинг, успеавме како држава да го подобриме кредитниот рејтинг, што значи дека и државата, и фирмите, и граѓаните ќе може да добиваат средства под поповолни услови. Дополнително порастот на извозот, порастот на странските директни инвестиции, но особено падот на невработеноста, покажа дека кога државата прави вистински чекори на политички план, тоа веднаш носи и позитивни економски резултати. Она што ни треба е сега да продолжиме, да го заокружиме процесот на ратификација на членството во НАТО, што убедени сме ќе се случи и оваа година, да ги почнеме преговорите со Европската Унија и да покажеме дека оваа држава научи од сопствените грешки и дека буквално во следниот период ќе обезбеди и побезбедна држава, меѓутоа и повеќе шанси за сите своји граѓани.